За три години во Обштина Карбинци се инвестирани 4 милиони евра, обштински и државни средства. Најголемиот дел од парите се потрошени за подобрување на инфраструктурата, што беше еден од најголемите проблеми на жителите во сите 28 населени места. Асфалтиравме преку 24 километри асфалт и 15 километри ги саниравме црните патишта, односно макадам патиштата што ги велат, односно некои со тампон, некои само така ги санирахме. Голем дел од проектите општината ги реализираше со помош од државата, од агенцијата за рурален развој. Карбинци доби 38 милиони денари наменети за три проекти. Изградба на пат од селото Долни Балван до селото Долно Трогирци во должина од 3,8 километри. Вториот проект ни е од селото Радање до археолошкиот локалитет Баргала, односно селото Којзак, од должина од 2 километри. Третиот проект ни е влезот на селото Карбинци во должина од 1 километар со ширина на патот од 6 метри. Во меѓувреме општината ги санира штетите од поплавите, а приоритет и во овој случај се пристапните патишта и мостовите кои беа оштетени од надојдените води од Козјачка река.